бидам искрена, тоа што имав да го кажам, го кажав во судницата. Ако сега почнам тука да прераскажувам, повторно ќе има некои недоразбирања. Јас ја кажав вистината, така што повторно оној кој што сака да види, ќе го види видеото и ќе разбере. Велите дека од BMG Group не се префрлени 500.000 евра на ваша сметка? Не би зборувала, сериозно. Го кажав тоа, уште еднаш ќе кажам пред обвинителите, пред судиката, така што ако имате некое друго прашање конкретно, ќе ви одговорам. Споменавте дека веќе не сте пријатели со прво обвинител. Зошто? Веројатно има причина. Тоа е? Друго. Кога зборувавте за одморите, како беа тие организирани? Еве, веќе имаше прашања дали можеби Бојан Јовановски ги плаќал тие скапи одмори, да кажеме. Како се одвиваше целото тоа? И тоа го кажав горе, драги. Чисто за јавноста, затоа ве прашуваме, за јавноста да Јавноста е веќе добро информирана. Ако имате уште некое прашање, ако не морам Националните медиуми, затоа знаете како Да, јас ги почитувам и националните медиуми, и вас како колеги, и се надам дека и вие ќе ме испочитувате и ќе ме разберете. Затоа што тоа што имав да го кажам, уште еднаш ќе кажам, го кажав пред целата јавност. Транспарентно, јасно и гласно и стојам за тоа што сум го кажала.